Се наоѓаме пред трговскиот центар Истгејт овде во Скопје. Хибридната војна никако да запре, како што ја нарекуваат властите. Денеска повторно на мета беа 12 средни училишта во Скопје и неколку трговски центри, како и Националната телевизија, Транспортниот центар, Градскиот трговски центар, Џевахир Сити, Истгејт Сити Мол. Кон нив на мејл било упатена закана дека има поставено експлозивна направа, па откако добиле пријава во полицијата, полицајците и специјалните единици за антитероризам веднаш излегоа на терен и се вршија потребните проверки за да се утврди дали има поставено бомба во училиштата или трговските центри. Попладневните часови, односно околу 13 часот, направивме кратка анкета кај училиштето Георги Димитров во Карпош, па овде предлагам да ја погледнеме. Дојава има, излеговме надвор, тоа. Ништо повеќе, настава се губи. Што да правиме? Тука сме немоќни. Кај нас не е толку често како во другите школи, ама пак губиме од настава бајги, сега за матура ни треба поише, дека ни е четврта за тоа. Искрено не, воопшто не се чувствуваме безбедно, затоа што не е наивна работа и не е нешто секојдневно што се случува. Многу се трупа после. Многу тестови наеднаш ќе бидат. Како претходната полугодие имавме четири теста во еден ден, само што се одложи четири пати. Поради дојавите. Во моментот каде што се наоѓаме пред трговскиот центар Истгејт, ситуацијата е нормално, најверојатно овде завршиле проверките и си работат дуќаните. Остануваат во текот на денот официјална потврда да добиеме од Министерството за внатрешни работи дали се завршени сите антитерористички проверки и да ни утврдат дали станува збор за лажна дојава во сите објекти овде на територијата на град Скопје. За сега ова се информациите од овде од терен.